Во текот на изминатото деноноќие на територијата на целата држава, по однос на мерката за лична заштита на лице, регистрирани се 331 прекршок. Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните да се почитуваат превентивните мерки и протоколи донесени од владата, се со единствена цел за брзо и ефикасно справување со COVID-19.